Секторот за внатрешни работи Битола, поточно на дворешната канцеларија за криминалистички работи Ресен, до основното јавно обвинителство во Ресен поднесе кривична пријава против три лица на возраст од 19 до 30 години, сите од село Лабуниште Струга, заради постојање основ на сомнение дека пријавените извршиле кривично дело тешка кражба, казниво по член 236 став 1 од Кривичниот закон на Република Македонија. Пријавените, инаку познати сторители на службата на повеќе кривични дела, ноќта на 11 напрема 12 јануари 2017 година во село Царев двор Ресен насилно влегле во објект на АД Македонски пошти, од каде се употреба на сила, го украле сефот од поштата со повеќе документи и пари, пошто незабележани од никого го напуштиле лице местото, пошто оставиле основ на сомнение дека го извршиле кривичното дело тешка кражба. По добиената пријава, излезено е на лице место, извршен е увид, подигнати се предмети кои се предадени на вештачење, кои според кое вештачење утврдено е дека подигнатите траги одговараат со еден од ДНК профилите на пријавените. Пријавените, како што е познато, значи во текот на вчерашниот ден имавме кривична пријава за разбойништво и се наоѓаат од пред неколку дена во притвор во трајање до 30 дена.